Конфекциите им ја цицаат крвта на работничките. Секоја втора страда од анемија. Ова се резултатите од редовните систематски прегледи кои покрај алергиите, карактеристични за оваа категорија работници, сега во историјата на болеста им ја допишаа и слабокрвноста. Од сите прегледи што ги правевме во конфекциите, заклучив дека анемиите се многу чести кај конфекциските работници. Поради тоа што нередовно се исхрануваат. Не може со сендвичи или со сув оброк да тој работник издржи толку сати. Анемијата или намалено на количество на железо и црвени крвни зрнца во крвта ја намалуваат функцијата на сите органи, што индиректно влијае на продуктивноста на работниците. Крајниот резултат е намалена способност за работа, намалено производство и зголемен број на боледувања. И сѐ во ова само заради недостиг на нормален оброк за време на работа. И покрај ова, бројот на конфекции кои ги прифатиле препораките на лекарите за воведување на кујна и зголемување на бројот на кратки паузи е мал. Оние кои се одлучиле на одговорност за здравјето на работниците, за кратко време се офајдиле и сами. Бевме во Берово, сѐ што препорачавме прифатија, направија анализа по 3 месеци и ни се јавија колку добро е, колку е зголемена продуктивноста. Инаку, на ниво на регион има околу 200 конфекции во кои работат близу 10.000 жени. Најмалку 5000 од нив имаат здравствени проблеми поврзани со работното место.